Долът избори за мачкат, ние още нямаме, това друго допрашване, още нямаме пат. Под председател от Берово, дека ходи главния пат. От до Делчево, дека не вързува. 7-8 села со не знам колко жители ни пат няма. Живеем во центъра, дека ще най-много наставия споменици. И наистина не е нормално. Некој да ми разкажуваше кога ќе се случи во моето мало, а при што овде нема пат или нема канализација, немам друг возбор, освен болен човек само тоа живе. Каков е тај закон за медиуми од 6 телевизии, 7 на Груевски на Мјалков? Лата се и министр за внатрешни, обвинител, он си кажува што му треба, и 5 телевизии паралелно го следат. Конкретно покажавме што е она што е спрегата помеѓу властта и медиумите. И бевме многу конкретни. Само последните 3 години, 13 милиони евра. 13 милиони евра од владата до само 3 телевизии. 5 милиона на Сител, 4 милиона на Канал 5, 4 милиона евра на Алфа. Кога го гледаме избирачниот список, повише од 50 луѓе, никој од нас нито ги знае по име презиме, нито имат место на живејање. Доста луѓе има више, може повише од 20 години, посебно турска националност, што се биле тука, живеат во Виница, ги носат тука да гласат, а знаеме кои ги носат, под кои услови ги носат. И тоа е проблемот што тие некој повише од 50 луѓе кај Градец не постојат, немаат место на живеење, немаат куќа, немаат стан. Ние не ги знаеме кои се, ние за сите знаеме. И ова е секаде, сосема сте во право, и во Скопје, и во Градец, и во Охрид, и во Ресен, и во Кичи, сегде. Со новиве измени, избирачкиот список ќе се објави и сите ќе можеме да го гледаме. Доволно време, многу, 50 дена пред изборите. И секој од нас ќе има право да пријави. Ние сметаме дека услови за фер и демократски избори на 24 април нема. Значи, СДСМ нема по никоја цена да излезе на избори на 24 април, затоа што се пробиени сите рокови за чистање на избирачкиот список и за реформа на медиумскиот простор.